Добър ден, 16 часот и 30 минути, прв дневник на регионалната телевизија О2. Интензивно се работи на изградба на автопатот од Кичево кон Охрид. О2 денеска на терен ви пренесува снимка од градежните активности. Преку мерката за практиканство, невработените лица до 29 години ќе може да ги зајакнат своите капацитети и знаења за работа. Активностите за менување на интериерот на куќата на Робевци се отпочнати и истите треба да завршат до пред почетокот на туристичката сезона. СДСМ обвинува, локалната демантира. На фудбалскиот терен со вештачка треба денес и утре ќе се одржи фудбалски турнир за деца од основните општински училишта. Ова се само дел на станите кои ги обработуваше информативната редакција на О2 денеска. Покрај нив и избор на вести од светот и спортот. Останете со О2, започнува првиот дневник. Пробиени 86% од трасата на автопатот Кичево-Охрид. Новини во земјоделството. Со режење на овоштарниците ќе се добиваат пелети. Шешелј е слободен човек. Хашкиот трибунал донесе пресуда. Шешелј не е виновен. Интензивно се работи на изградба на автопатот од Кичево кон Охрид. Досега се пробиени 86% од трасата. Овој капитален проект се проценува на околу 375 милиони евра и се смета за најголема инфраструктурна инвестиција во последниве 50 години на Македонија. Екипата на регионалната телевизија О2 денеска во живо ги следеше активностите на изградбата на овој автопат. Изградбата на автопатот од Кичево кон Охрид е во полнек. На терен има се повеќе механизација и раздвиженост. Се забележуваат и контурите каде што ќе минува автопатот Мајка Тереза. Пробиени се 86% од трасата за изградба на автопатот Кичево Охрид, инвестиција од 375 милиони евра. Во градежните активности се вклучени 1200 работници. Градбата на 57 километарскиот автопат се одвива со добра динамика. Работите одат во добра насока. Ангажирани се голем фирми, ангажиран е голем потенцијал. Планот е да се заврши до почетокот на 2018-та и засега работите се одвиваат според предвидената динамика. Со забрзано темпо се работи и на пробивањето на 2 километри долгите тунели кои почнуваат кај селото Попоец и под превој од пресека завршуваат на Охридската страна. Ќе бидат со должина од близу 2000 метри, со широчина на тунелските цевки од 10 метри и височина од 7 метри. Засега тунелите се пробиени во должина од 330 метри десната цевка и 255 метри левата цевка од страната на Попоец. Додека од Охридската страна, десната цевка е пробиена 250 метри, додека левата 190 метри, велат од компанијата Синохидро. Истовремено работниците на компанијата Херинг ги подигаат столбовите за невисоките мостови на оваа патна делница, со што од ден на ден се повеќе се навестуваат контурите на новиот автопат. Истовремено се работи на три локации и според договорот 51% од ангажираните работници се од општините низ кои минува автопатот. Сушност, ангажманот на работна рака од локалното население е првата придобивка од инвестицијата. Секако не помалку значајна е комуникацијата на западниот регион на државата со главниот град Скопје и останатиот дел од Република Македонија. Меѓу бројните придобивки од изградбата на овој автопат ќе биде и економското раздвижување за време на изградбата на автопатот и по неговата изградба. Според зборовите на изведувачите, ова е најголема инфраструктурна инвестиција во последните 50 години која се работи по сите европски стандарди за безбедност. Патувањето за Охрид ќе се скрати за најмалку половина час. Тоа многу ќе значи за развој на туризмот во Охридско-Струшкиот регион и за промоција на Македонија како атрактивна туристичка дестинација. Преку мерката за практиканство, невработените лица до 29 години ќе може да ги зајакнат своите капацитети и знаења за работа. Со оваа мерка, невработените лица ќе бидат ангажирани од 3 до 6 месеци кај работодавачи од приватниот сектор, кои треба да обезбедат средства за плаќање на осигурување при работа и професионално заболување. Во оперативниот план за активни програми и мерки на владата на Република Македонија како и услугите на пазарот на трудот, објавен е повик до сите работодавачи и невработени лица за вклучување во активната мерка практиканство. Директорот на Агенцијата за вработување во Охрид Јован Батковски истакна дека се работи за ангажирање на млади невработени лица до 29 години.
Со ова мерка, всушност, можат работодавачите да ангажираат лица на возраст до 29 годишна возраст, кои имаат завршено средно образование, високо образование, како и постдипломци, за стекнување начин на практични знаења и вештини, а целта е превентивно делување за оваа ранлива категорија во смисла на зголемување на нивната вработливост на пазарот на труд. Со оваа мерка работодавачите од приватниот сектор врз основа на склучен договор помеѓу Агенцијата за вработување, приватниот работодавач и практикантот да ангажираат невработени лица во трајање од 3 до 6 месеци. Обврска на работодавачот е во овој период да обезбедат средства за практикантите за плаќање на придонесот за осигурување од несреќа при работа и професионално заболување. Исто така работодавачите, доколку имаат можност и потреба, можат да им обезбедат и паричен надоместок на практикантите во износ од 6200 денари со вклучен персонален данок на доход. Патковски додаде дека во текот на трењето на практиканството работодавачот е должен да обезбеди и ментор кој ќе го поттикнува и насочува, за да по завршувањето на оваа обука се пополни образец за оценка на практиканската обука. Активностите за менување на интериерот на куќата на Робевци се отпочнати и истите треба да завршат до пред почетокот на туристичката сезона, односно до мај. Директорката на Националната установа Завод и музеј Тања Пасхали Бунташевска истакна дека активностите се дел од проектите за осовременување на постојните музејски поставки. Во тек се активностите за менување на интериерот на куќата на Робевци. Директорката на Националната установа Завод и музеј Тања Пасхали Бунташевска вели дека ова представува еден од проектите на Владата на Република Македонија и Министерството за култура за осовременување на постојните музејски поставки. Ќе направиме комплетна санација на трешниот изложбен простор, со тоа што во приземјето си останува на изложбен простор кој што го имавме за изведување на изложби со времено сликарство, лапидариумскиот дел ќе биде дополнет со нов продажен пулт на рекламен материјал, ќе биде оформен необходен санитарен чвор кој до сега објектот го немаше. Пасхали Бунташевска додаде дека на првиот спрат ќе биде поставена комплетна етнолошка поставка, на вториот во склоп со Златната соба комплетна археолошка поставка, а во најгорниот дел на објектот останува да биде презентирана резбата која до сега беше збогатена со уште нови предмети. Динамиката која што е предвидуваме за работа ќе се отпочне најпрво со приземниот дел, значи онај дел кој што ни е необходен за одржување на изложби и за пречек на гости, ќе биде отпочнат веднаш и ќе биде завршен до крајот на мај. Останатиот дел од санацијата на интериерот на објектот до крајот на јуни ќе биде готова. Објектот времено ќе биде затворен за посетителите со оглед на планираните активности, но до пред почетокот на интензивната туристичка сезона се ќе биде завршено. Новина во земјоделството во Охридскиот регион е машината која ги меле гранките од изрежените дрва, од кои подоцна се добива суровина за производство на пелети. Придобивките се огромни, вели Борис Стојановски овоштар. Со оваа машина се заштедува време и работна рака, се заштитува животната средина, а се добива крајен производ кој им користи на луѓето. Машина која ги мели изрежените гранки од овоштарниците е новина во Охридскиот регион. Со помош на оваа машина, со мелење на гранките ќе се овозможи да се добие суровина за производство на пелети. Со користењето на истата се намалуваат трошоците на земјоделците, а на крај се добива производ кој е општо прифатливо добро за сите. Економскиот аспект е во тоа што наместо да се горат, што е вообичаена практика кај нас, овие трески, да кажем, дрва. Иначе ова машина работи со прешни до 20 сантиметри. Значи наместо да се горат, машината ги обработува и прави палети. Односно во процесот на тамошна обработка се прават палетите. Придобивките од оваа машина се огромни. Покрај тоа што ќе се овозможи на полесен начин овоштарите да ги отстранат остатоците од изрежените дрва, со самото тоа ќе се спречи нивно палење, ќе се спречи загадувањето на воздухот и сега ќе се има можност за добивање на суровина за производство на друг производ. Не се работи само за овошни насади, се работи за сите насади, исто така и за лозовите насади. Источниот дел на Македонија имат и доста сливи. Исто така може да се приберат и од ченкарушките, од пченките,
во исушена форма, така да некачин сето тоа се собира за ова, значи, за пелетите. Голем интересот на собствениците на овоштарници за оваа машина, со што ќе се заштити животната средина и ќе се добие производ како огрев. Министерството за животна средина и просторно планирање на Република Македонија додели неповратни средства на Општина Вевчани. Општина Вевчани средствата ги доби за реализација на два проекти во рамките на програмата за инвестирање во животната средина за 2016 година. Со едниот проект предвидено е изградба на канализациона линија крак 7, а со вториот проект ќе се изработи комплетна техничка документација за изградба и реконструкција на 10 канализациони линии во Општина Вевчани. Обштинската организација на СДСМ од Охрид денеска обвини дека не е реализиран ниту еден ветен проект од ВМРО ДПМН и градоначалникот Бакрачевски. Координаторот на СДСМ Јован Стојановски посочи дека големи средства се вложени во изградба на кружните текови и дека нема никакви домашни и странски инвестиции во градов. Ниту едно од ветувањата на ВМРО ДПМН во Охрид не е остварено, обвинуваат од Обштинската организација на СДСМ. Координаторот Јован Стојановски истакна дека се што во својот мандат и во предизборната кампања го вети Бакрачевски, апсолутно ништо не е исполнето. Го нема ветениот дом за стари лица, нема затворен градски пазар, нема откупно дистрибутивен центар за земјоделски производи, нема индустријска зона во Маутскер. Нема ниту домашни, нема ниту странски инвестиции. Зошто Општина Охрид не стопанисува со проектот за одржување и на системот за јавно осветлување? Која е таа компанија и чии бизнис интереси се штитат преку неа? Стојановски потенцираше дека проектот за јавно осветлување наместо да го раководи, да го стопанисува и заработува околу 5 милиони евро Општина Охрид, истиот е препуштен на приватна компанија од странство. Барем да се задолжуваме како граѓани за капитални проекти, кои ќе овозможат и враќање на позаемените средства на кредитите. Ама не, во нивни стил парите се потрошени за кружни текови, кои како да ни беа најпотребното нешто во ова време во кое што живееме. Нека знаат граѓаните на Општина Охрид дека за кружниот тек на пресекот на улица Бистрица и булевар Туристичка се потрошени близу 100.000 евра, а за кружниот тек кај Охридска банка 200.000 евра. Стојановски додаде дека СДСМ кога ќе добие поддршката од граѓаните по изборите ќе се насочи кон нив и решавање на нивните проблеми. Реагираше Општина Охрид на пресконференцијата на СДСМ. Во реакцијата се вели дека Општината работи транспарентно и отчетно и секоја постапка и процедура е отворена за граѓаните на Охрид, па така и за вас. Стоиме цврсто и непоколебливо на сите проекти, процедури и постапки кои три години наназад ги спроведуваме за доброто на Охрид. По повод одржаната пресконференција на СДСМ, реакција на Општина Охрид. Во неа се вели дека Општината работи транспарентно и отчетно и секоја постапка и процедура е отворена за граѓаните на Охрид, па така и за вас, и оттука произлегува бесмисленоста на она што вие го прашувате. Стоиме цврсто и непоколебливо на сите проекти, процедури и постапки кои три години наназад ги спроведуваме за доброто на Охрид. Со сигурност го имаме најдобриот систем за улично осветлување на Република Македонија. Заменети се 7872 улични со нови LED светилки. Поставени се 461 автентичен фенер во стариот дел на Охрид, 54 рефлектори за плоштади и останови од национално значење и културно-историски споменици за разлика од системот кој што вие го одржавте со други 300.000 евра годишно без да има евидентни докази за промена на светилките во услови кога половина од нив не светеа, а градот беше во тотална темнина. Знаеме дека ве болат осветлените булевари, улици, плоштади, шеталишта, населби и села. Знаеме дека ве боли илуминацијата на значајните културно-историски споменици во Охрид, но тука не можеме да ви помогнеме. Набрзо очекуваме уште повеќе да ве заболи почетокот на изградба на градскиот пазар, домот за стари лица, новата автобуска станица и сите оние проекти кои ги ветивме на граѓаните на Охрид и кои ќе бидат реализирани. Но за разлика од вас, ние се ќе реализираме во една законски регулирана постапка со почитување рокови и правни процедури кои уште долго ќе бидат имагинација за вас, се вели во демантот од локалната.
Во продолжение на демантот од локалната додаваат, зарем свитата на СДСМ Охрид, од чие 8 годишно дивеење ке патат уште многу генерации, во наредните неколку десетици години има кредибилитет и морално право да зборува за домакинство и неодговорно однесување и финансиска рационалност во работењето. Зарем вие кои го задолживте градот со најголем долг во историјата на современа Европа и го заглавивте во правните лавиринти со несовесните и намерно предизвикани стотици судски спорови, имате храброст да ги советувате граѓаните и институциите за домакинско работење. Ако малку имавте грижа на совест и морална одговорност пред граѓаните, ќе ги проверевте финансиските показатели на Општина Охрид, а доколку поседувавте малку знаење од економија и доблест, нема да легувавте со наводи во вашата пресконференција со кој уште повеќе се закопувате себе си, се вели во делот демантот на Општина Охрид. На фудбалскиот терен со вештачка трева денес и утре ќе се одржи фудбалски турнир за деца од основните општински училишта. Турнирот се реализира во соработка со Сојузот на училишен спорт Охрид и Бирото за развој на образованието. Фудбалски турнир за деца од основните општински училишта се одржува на фудбалскиот терен со вештачка трева во склоп на спортскиот центар Билјанини извори. Турнирот е дел од годишната програма за работа на јавното предпријатие Билјанини извори, а под покровителство на Општина Охрид, и е почеток на многобројните спортски настани наменети за најмладите кои ќе се организираат во наредниот период. Овој турнир е планиран да земат учество, активно учество сите основни училишта во нашиот град. Значи изоставена е Дебарца бидејќи се врзани со превоз. Се надевам дека во овие два дена љубителите на фудбалот ќе простеат добри надпревари. Воедно покрај спортскиот дел, значи имаме и амбиции да овие деца имаат и еден начин на социализација и на дружење. Значи тој и таа компонента е воспоставена, што се надевам дека и во идниот период ќе следат и други вакви настани, значи во други колективни спортови, каде што учениците покрај спортскиот дел ќе се дружат и ќе се социализираат. Во турнирот вклучени се околу 90 деца од сите основни училишта во градот. Го замисливме турнирот да се игра во два дена, односно сите училишта да имаат по два надпревари во секој ден. Со денешниот ден, со овие утакмици завршува, добива редоследот во група. Утре имаме полуфинали за плей-ин и плей-аут на табелата. Овие спортски надпревари се организираат повеќе пати годишно, а се со цел да имаме здрава млада популација. Денеска послужи времето да имаме еден прекрасен ден, прекрасно дружење спрема учениците. Исто така, ова е уште една воспитна, односно социјална сфера, каде што учениците од сите училишта сами меѓусебно ќе се запознаат и надвор од училишните клупи, значи да се дружат во локалната средина, да разменуваат мислења и да имаме стварно едно здраво општество. Турнирот се реализира во соработка со Сојузот на училишен спорт Охрид и Бирото за развој на образованието. Во спортскиот блок на одва за дуелот на охридските ракометари со екипата на Вардар јуниор. Надпреварот ќе се одигра во сабота и ова ќе биде последниот меч од Суперлигата против екипата на Вардар јуниор во спортскиот блок и за кошаркарските надпревари од НБА лигата. Охридските ракометари во сабота ќе го одиграат последниот меч од Суперлигата против екипата на Вардар јуниор. Дуелот со Црвено-црните кој ќе се одигра во Кале нема резултатско значење, но сепак и двете екипи сакаат со победа да го завршат регуларниот дел од лигата. После завршувањето на регуларниот дел од Суперлигата, ракометарите на Охрид ќе играат во плейофот, додека помладите вардарци ќе се надпреваруваат во плейаутот. Охридските ракометари веќе ги добија и противниците за четвртфиналето во Купот на Македонија, а тоа се екипите на Прилеп, Тинекс Пролет и Вардар 2. Охриѓани во првата рунда од четвртфиналниот турнир ќе се сретнат со тимот на Прилеп. Ако успеат да ги совладаат прилепчани, нашите ракометари ќе играат со подобриот од дуелот помеѓу Тинекс Пролет и Вардар 2. Четвртфиналниот турнир ќе се игра на 16 и 17 април, а домаќин ќе биде ракометниот клуб Охрид. Времето во Македонија денеска сончево и топло со слаб јужен ветер. Утринската температура се движеше од 1 до 6, а дневната од 19 до 25 степени. На одва следува метео.
Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.